Добар ден, драги гледачи, како што може да видите, правиме една голема донација. Оваа донација ќе носиме во Скопската општина Миладиновци. Еве, може да видите, доста богато даваме. Прашок, зејтини даваме, пукамки, исто така сугерчиња за садови, густи сокови даваме, нови чорапи, шекер даваме, супа даваме, ориз даваме, сол, макарони, пуковец, кафенце да се напијат, вагета даваме, чоколади, леќа, благи работи, исто така, благи работи, логоров лис, харана, е, може видите, нови мајци, нови ташни и јакни, сето ова, драги гледачи, доста богато, ќе го спакуваме во овие кути и ќе го однесеме во Обштината Миладиновци, во Скопската подрачје, се гледаме во Миладиновци. Добар ден, драги гледачи, еве се наоѓаме во општината Миладиновци, во Скопското подрачје, овде кај што се наоѓаме е доделување на голема хуманитарна помош за социјално загрозени граѓани на оваа општина. Еве, одиме да ја поделиме помошта. Добар ден, сега се наоѓаме во Скопската населба, до село Миладиновци, им помагаме на нашите браќа и сестри во храна, средства за лична хигиена. Фала, фала ви, фала ви.